она што го прави владата за привлекување на странски и домашни инвестиции и за оформување на добри индустриски зони, како би овозможиле на бизнисмените, односно на компаниите, одлично да функционираат, а со самото тоа и на економијата на територијата на Република Македонија, истото го прави и општина Василево. Ние овде на нашата територија имаме индустриска зона која се протега на околу 88 хектари. Во самата индустриска зона се сместени 77 капацитети кои веќе функционираат и имаме овозможено некаде околу 400 вработувања, а во летниот период, односно бидејќи повеќето од капацитетите се од областа на агроиндустријата, во сезонскиот период, кога се преработуваат земјоделските производи, тој број на вработувања е многу поголем. Општина Василево, заедно во соработка со Владата на Република Македонија, како што владата овозможи утуѓување на градежно неизградено земјиште по цена од 1 евро за метар квадратен, општина Василево со одлука на Совет ги намали и комуналиите на територијата на општина Василево, односно во индустриската зона, и тоа беше еден од факторите што голем број компании дојдоа во општина Василево, односно нашата зона стана магнет за сите компании на нашиот регион, а можам да се пофалам и пошироко од овој регион, дури и странски компании, односно грчки компании, веќе дојдоа овде да инвестираат на територијата на општина Василево. Пред некој ден имавме и утуѓување на други градежни парцели, девет градежни парцели, девет компании кои веќе извадија своје одобрение за градба, што ќе значат и нов развој на индустриските зони и економијата на територијата на општина Василево, а и оформивме уште една четврта индустриска зона на територијата на општина Василево, која е од површина од 6 хектари, меѓутоа многу значајна за општина Василево, односно за развојот на индустријата, на економијата на територијата на општина Василево.